Високо ефективен, обществено признаен, материално сигурен и внатрешно смирен. Емисијата «Црно-бело во боја» и Ѓорги Филипов предлагаат како. Почитувани слушатели, добар ден, ја слушате емисијата «Црно-бело во боја» на радиото «Во боја». Јас сум Елена Шишковска, водител, а со мене во студиото на Радио Слободна Македонија е авторот на оваа емисија, амбасадорот Ѓорги Филипов. Амбасадоре, добар ден. Добар ден, уште еднаш. И предходната емисија ги опфативме првите пет од вкупно 10 природни закони. Денеска ќе разговараме за вторите пет. Ако првите пет се однесуваа на подобрано менаџирање на нашето време, сега ќе разговараме за вторите пет, кои се насочени кон зголемувањето на контролата врз нашиот живот. Така е. Само пред да продолжиме, јас би направил една мала ретроспектива на тоа што го кажавме. И целта воопшто на секое учење е да се подсетиме што сме научили, каде сме погрешили, да ги поправиме тие грешки, па да продолжиме понатаму. Секој мора да си признае дека прави грешки и ние си признаваме дека некои грешки направивме, сега ќе настојуваме да ги подобриме. Така треба се однесуваме во секое поле на нашиот живот. Значи секојш помалку работа, да застанеме, да видиме што се работивме. Да се свртиме наназад. Да видиме што сме сработили. Да, исто како шахистите кога играат шах, па после секоја игра дупло поголемо време трошат на анализа на тоа што направиле, каде погрешиле, каков потез би било подобро. И тоа е природно. Не оти нема да грешиме понатаму, меѓутоа природно е да учиме на собствените грешки, уште подобро ако може на туѓите, меѓутоа кога собственото искуство е собствено искуство. И затоа и ние ќе направиме една мала ретроспектива, значи ги кажавме тие пет закони. На крајот завршивме со една пирамида на која што кажавме дека во третиот закон дека најдолу на воопшто на нашето однесување се однесува, значи се постојат вредносните критериуми на основа на кои ние живееме. И понатаму се долгорочни цели, средноручни цели и дневни цели, и според кои што ќе се мери пирамидата, односно остварувањето, односно нашата ефективност во животот. Затоа на основа на анализа на тоа што сме направиле или што сакаме или што не сакаме, треба да направиме на некој начин избор на нашата кариера, што не значи дека тоа ќе биде еднаш за секогаш даден избор. Сега вие сте водител, јас бев едно, бев друго, бев трето, во текот на животот човек ќе биде принуден малку и да ја менува својата кариера, зависи од тоа што се условите, бидејќи тој не живее сам за себе, тој живее во една околина, тој делува на околината, меѓутоа и околината делува многу на него, и условите во кои што се одвива тој живот, така што тој се прилагодува, настојувајќи она што е во него, секој човек си има некоја специфичност во себе, да го истакне на најдобар можен начин и да има така наречена успешна кариера во животот. Бирајќи ја кариерата, ние што треба да направиме? Да го поделиме нашиот живот на категории според тоа на што го трошиме најмногу нашето време. Еве да излеземе на улица сега да прашаме 10 луѓе, што сакате во животот? Малкумина од нив ќе знаат вистински да ви кажат. И како да одредиме ние што стварно сакаме, што на вистина сакаме, што е она што во ние на вистина сакаме да работиме, во што би имале најмногу успех. Што треба се направи за тоа? Да го поделиме нашиот живот на категории и да се прашаме, да видиме на што најмногу време трошиме во нашиот живот. Тоа ќе ни каже што на вистина најмногу не интересира. Веројатно, тоа што најмногу Односно интересира... Односно да се го менаджираме времето? То, не, да се подсетиме на што најмногу трошиме време. Тој не сме знаеле ништо за менаджирање време, за тајм менеджмент, за планирање на кариера, планирање живот, и сека треба да одредиме ние каква кариера не очекува живот. Да видиме прво на што најмногу го трошиме нашето време. Откако ќе одбереме таа категорија на што најмногу го трошиме нашето време, ќе се прашаме дали овие работи кои што мене ме интересираат, ме интересира сликање, ме интересира музика, ме интересира пишување, ме интересира математика, ме интересира историја, ме интересира дизајн, сакам да пеам. Да видиме, да се запрашаме што ако сите овие занимања утре се подеднакво платени, кое
која работа тогаш јас би ја одбрал? Значи, бидејќи секој сака да каже, односно денес вие велите, па тоа не е доволно платено. Јас сакам да имам најмногу пари. Оние реклами, она што го гледаме на телевизија, во радио, западниот пристап кон животот, пари, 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 пари. И склони сме да помислиме дека стварно е тоа, навистина е тоа целта на животот, меѓутоа не е така. Значи, за да одредиме навистина тоа што сакаме, ќе се прашаме, што ако се сите тие работи исто платени, што најмногу не интересира? Тогаш ќе извршиме едно разрешување на конфликтот меѓу вредностите и дневните активности. Ако треба, рековме, ако сме погрешиле, утре ќе ја смениме кариерата. Јас ако се прашам, бев уште од студент, од музичар, студент, инженер технолог, инженер конструктор, па се префрлив на автоматика, додека студирав нуклеарна енергетика, магистрирав нуклеарна енергетика, почнав докторат нуклеарна енергетика, се деси Чернобил, значи влијание на околината, наеднаш сите истражувања во областта нуклеарна енергетика во поранешна Југославија беа стопирани, не само Југославија, целиот свет се мислеше што понатаму, како ќе треба, ќе не треба, и морав да се преориентирам. Значи, вршам преориентација на автоматика. Меѓутоа моравте. Морав, значи околината делуваше, значи и вие некогаш околината дело. Па не сакав, ја сакав да си продолжам со тоа што истражував. Меѓутоа има работи што се сакаат, има работи што се мораат. Наставно, животот продолжува натаму, вие ако станате упорно на нешто да сакате што не може да се реализира, тоа е веќе не сте ги одредили точно целите, бидејќи го нема елементот на мерливост и на временска достигливост, така што мора човек некој да се приентира. Зошто? Не е ни толку страшно. Човекот може се, може уште повеќе, може уште еднаш толку од тоа што може. Значи, не сме ни свесни колку можеме. Знаете, во некои ситуации во животот ќе се зачудите колку сила има, снага има, например, во една жена, една мајка, имаше, тој пример го истакнуваат многу учители, подигна камион за да го спаси незиното дете. Што е невозможно таа. Не може ни 30 кила да подигне. Меѓутоа подигна камион. Во одреден момент на животот човек стварно не знае колкава сила има во него, така што и во нас, и да не се плашиме од тие промени која треба да настанат. Да не се плашиме. Па јас си го знам ова, и сега ќе треба да учам ново. Некоја ше уште подобро. Ке научите ново, му треба на вашето тело, на вашиот ум, на вашиот позив, на причината зашто се родиле, може би на вашата душа, и треба едно ново искуство, затоа да не се прашиме од промените. Затоа рековме, мора да излеземе малку од зоната на комфорот. Сега убаво, јас ја знам само оваа работичка. Сега наеднаш, не знам, се десила приватизација во Југославија поранешна, се распадна државата, а ние мора да живееме. Тоа се татко ми велеше, па ние живееме во две три држави, па голема чудо, ќе живееме уште една. Тој не се плаши, ние се сплашишме, што сега? Меѓутоа, нема потреба од страв. Едноставно, кога се знае дека за да се постигне нешто, треба да се излезе од таа зона на комфорт, тоа мора да се направи. Синоќ ја постирав нешто на Facebook против и за навиките. Ние имаме добри навики, имаме лоши навики. Добрите да гледаме да ги зачуваме, лошите да гледаме да ги искорениме. Тоа не е едноставно. Навиките можат да не воздигнат и да не лансираат во некој подаче, навиките можат и да не уништат. Една од лошите навики е прокрастинација, така наречено одложување на нештата. Постојано одложување, утре ќе го направам тоа, задоќе ќе го направам тоа, познато е кај пушачите. Значи, тие секогаш се откажуваат од пушење од утре или од понеделник или од нова година. Така. Меѓутоа не е. Или почнуваат со диета од овој понеделник. А тука се тие со диетата. Не е тоа толку страшно. 98% од луѓето, ќерка ми испрати од некое нивно предавање таму во Виена, истражување социолошки, психолошки, 98% од луѓето тешко се откажуваат од сопствените науки, од навики. Само 2% од луѓето навистина се подготвени секојаш да излезат од зоната на комфорт и да сменат нешто. Тука е кои се главните бариери за излегување од зоната на комфорт, околината. Што ќе речат? Види го овој, па сега или видите ова, сега почнала се бави со тоа и тоа. А тоа не и личи или не знам што.
И вие, ако е толку влијателна околината врз вас, ке се реши што ке речат останатите, што ке речат другите, па што ке речат роднините и така натаму, тоа е еден од најсилните невидливи комитети. Меѓутоа, реално, кај нас влијае тоа многу. Не само кај нас влијае, секаде. Меѓутоа, ако сакате да постигнете нешто, рековме, излегување од таа зона на комфортот, кај што нема да никој да ви каже, да може да ви каже што правите, вие не сакате ништо јавно да се покаже, и вие сте си мирни, другите нека зборуваат. Мене ми е убаво. Излегувајќи на јавна сцена, вие рискирате да ви кажат, грешите, мафтате со раце, не зборувате литературно, не изгледавте убаво, не знам, праменчето ви беше, аха, келав сте, не знаевме до сега. И такви работи, ако сте толку подпаѓате лесно под влијание на околината, нема да ви биде лесно и да напредувате во животот. Професора, дали може да направиме сега една кратка пауза? Ме известуваат од режија дека мора да одиме. Гледате околината како влијае на нас. На нашиот разговор. Работи мора да се послушаат. Нема проблем. Одиме со кратка пауза. Реклами. Македонија е земја на градители. Славиме, градиме и победуваме. Бетон ја гради Македонија. Радио Слободна Македонија. И еве на назад во студиото. По кратката пауза. Рековме уште и минатиот пат нешто спомнавме за излезот таа зона на комфорт. Ще спомнавме уште два главни зида кои што ни се пречки при излегување од таа зона на комфорт и напредок во нашиот живот. Тука се минатото. Оптеретени од минатото. Особено ние сме многу оптеретени од минатото. Рече се сите се, меѓутоа знам држави на Западот кои што многу-многу за минатото не размислуваат. Оптеретени од обврските. Од некои други лични ограничувања, незнаци од околината, лични ограничувања, како и најголемата пречка која е, рековме, еден од мотивирачките фактори. Стравот. Стравот од промени. Како ќе биде? О што ќе живеа? Која се растура компаниите? Сеќав, напишав една статија, тогаш бев колумнист на Весник Екопрес, напишав статија, приватизација, а уредникот стави знакче на опасност. Значи, не се согласував со тој начин на приватизација, меѓутоа, ако вие како личност не согласувате, не можете многу да влијаете, таа се спроведе. Сега работата беше да се адаптираме на тоа нешто што на кое што не можеме да се спротиставиме. Отворивме собствена фирма, се сеќам родителите наши, на сопругата. Па како ќе живеете? Па вие сега, па нема да имате редовна плата или не знам таму. Разбирате, кога се промени условите, ние мораме се адаптираме. Не, тие цел живот работеле, си оделе на работа, на исто место се враќале, земале плата, од 7 до 3, убаво беше. Зошто сега вака? Е, добро, после 2-3 години фирмата почна да функционира. Аха, можело и вака? Може и така, само нема страф. Ама толку деца, па станови, дали ке имало, не знам што ке имало, секој со својата судбина, со својата идеја за животот, ние успеавме со фирмата. Не беше проблем, само имавме храброст да почнеме. Од спална соба, од еден факс одвај купен и така натаму. Значи, работата е да се воспостават цели кои што, рековме, треба да бидат специфични, мерливи, action-oriented, што се вели, значи, ориентирани проактивно, не да чекате од некаде некој да ви даде работа и некој да нарача. Нема така. Тоа, откако ќе имате 5-60 години, па сте се покажале во некој подраче, па некој ќе ве бара вас. На почеток, вие треба да барате работа, вие треба да бидете активни и треба да бидат реални целите, не да си замислите, си ставам јас на план, и јас ќе бидам, не знам, првиот патник на Марс. Не ќе бидете, ама кога ќе биде тоа? Значи, не е реално. И не е временски одредено. Значи, амбасадора, за ова што го говорите, јас имам нешто да кажам. Намерно дадов една таква непропорционална идеја, затоа што многу луѓе си задаваат цели што немаат врска со реалност. Татко ми беше таков случај. Си зададе цел да во таа приватизација, кога сите останаа дома,
се насочи кон пчеларството. Добро. Стана пчелар. Одлично. Произведуваше мед. Одлично. Да не речем, излегуваше од дома. Се дружеше со природата повеќе. Произведуваше мед, првично за нас. Па потоа помалку почне и да продава. И некако таа криза на приватизација, ние ја поминавме со тоа што имаше добра идеја, добро ја реализираше, па потоа се промени работите, нели? Му честитам за храброста што имал, не само од деловен аспект. Пчеларството е една благородно занимање. Уште Ајнштајн има речено дека без пчели човештвото би изумрело. И сега се загрижени доста. Загрижени се луѓето затоа што во последно време се намалува бројот на пчели. Нешто делува, дали се тоа општото загадување, с големен број на пестициди. Меѓутоа, во природата без пчелите, не знам како тој предвидуваше, 10-20 години, а ако ги снема веднаш пчелите, не знам, да не зборувам, може би, нема да ја кажам точната бројка, требаше 3 или 4 години да го снема човештвото. Зашто тој процес на опрашување, разнесување, растенија, па растенијата поврзани животните што се хранат со нив и така натаму, човештвото многу брзо би изумрело без пчели. Му честитам на вашиот татко, значи тој имал храброст, не му било страф. И покрај тоа што се врати на работа. И се вратил на работа, пчеларството продолжи. Не го остави. Да. Браво. Ете, гледате какви има примери такви во околината и треба нив да ги потенцираме. Што поврзо, значи, тој се фокусирал. Тоа го викаме ние во тој менеджмент личен. Работел ласерски. Што значи ласер? Ласер, знаете, што е насочен насочена светлина. Светлината е од фотони. Огромна енергија, значи дал внимание само на тоа што вистински го избрал, ги специфицирал што му треба и се фокусирал и постигнал резултати. Тоа има и други такви примери, меѓутоа еве благодарам што ми кажавте пример на многу близок до вас, пример еве јас кажав мој пример, така што значи постојат такви примери и ќе ги замолиме сите тие што не слушаат, доколку имаат слични проблеми, нека настојуваат да се одредат кариерата, да се посветат, да одредат цели, да видат тие специфични, мерливи, да се фокусираат и успехот нема да изостане, да си го планираат времето, се разбира. Меѓутоа, рековме ние дека планирањето на времето е всушност контрола на нашиот живот. Е сега, откако ќе научиме како се планира времето, треба да видиме како ќе ја менаджираме нашата кариера, како ќе ја менаджираме всушност нашиот живот. И тука веќе може да почнеме, што рековме, од новите пет закони. Наредниот закон би бил... Шестиот закон. Вашето однесување е рефлексија на она што вие вистински, во она што вие вистински верувате. Што е тоа што вие вистински верувате? Ќе го кажам уште еднаш, ќе го повторам и минатиот пат реков. Ние овие предавања ги насочуваме според Франклин. Постои еден така наречен Франклинов модел на реалност, кој што теоријата на автоматиката дури подосна го има откриено во автоматските машини, во автоматите, во автоматските системи кои што функционира. Тој вели влезна работа во планирање на нашиот живот е се потребите, па верувањата. Посогласно со потребите и верувањата се однесуваме ние, ако имаме вакви потреби верувања така, ќе се однесуваме така и така, ако тога, што е законна импликација, и создаваме наш модел на однесување. Меѓутоа, што треба да ни биде водилка? Резултатите. Ако имаме резултати, значи дека имаме исправни потреби, исправни верувања, добро ги менаджираме, добро се однесуваме и имаме резултати. Познавам безброј, не сакаат да си ги променат. Моделите нивни, она во што веруваат, не сакаат да си ги променат потребите, не постигнуваат резултати и упорно за тоа откривуваат општество, држава, влада, масоните, не знам кого. Зашто? Зашто не го почитуваат овој модел? Ако нешто не дава резултати,
Тоа значи нешто е погрешно. Ако нешто не дава, нешто треба да промениме во нашето однесување. Тоа е како меѓутоа да тргнеме од самите себе, нели? Не. Така, секогаш тргнуваме сами, ама земете вие возите автомобил. Тој исто, возењето е на овој принцип. Аха, вакви знаци. Е, ако не ги почитуваме знаците, можеме да направиме судар. Или одиме на лево, а ние упорно сакаме да одиме право, ама патот е на лево. Нормално нема резултати. Судар, превртување на автомобил. И во животот е така. Ако ние упорно одиме некаде, не сваќајќи дека на грешна основа сме го поставиле нашиот систем на однесување, ние немаме резултати и такви животи се уништуваат некојаш и физички дури, некојаш така човек цел живот се чувствува незадоволен, значи не ја почитува таа повратна врска. Ха, има резултати, тоа значи исправно работам. Нема резултати, па луѓе, јас не работам нешто неисправно. Дај нешто да променам. Значи, многу важна работа е да тргнеме од нашите потреби, тркалото на потребите. Како што рековме, при одредување на тоа како ќе менеджираме кариерата, што е она што најмногу ние го сакаме, на што трошиме најмногу време. Во основа постојат 4 врсти на потреби. Потребата нормална, нели? Нема да зборувам сега за она пирамида на Маслов. Меѓутоа, ќе го сведеме тоа на 4 врсти на потреби. Првата потреба е да се живе. Значи, човек да биде жив. Ако не е жив, сите други потреби немаат никаква врска. Втората потреба е човекот да сака некого и да биде сакан. Не мислам тука само на она обична љубов или сакање поврзано со секс или сакање поврзано со некоја зависност од, не знам, чоколади, од пење, од алишта и така натаму. Третата потреба е да се биде значаен. Некој може да ќе ме обвинате, тоа е егоист, не знам, тоа е горделивост, тоа е негување на негото. Не, колку и да е убав, и тетовски ли е, и не знам каков е, нема да ни биде добро, не е воопшто добро за нашиот развој. Постојано еднаквост на све, еднаква облека, еднакво работно место, еднакво занимање, секојаш истите колеги, се враќаме дома секојаш исто, се исто. Тоа до едно, како да го наречеме тоа се, а тоа е едно замајување, едно повторување во еден изгубен дуд циклус, да го наречам тоа, автоматски или компјутерски, заглавен дуд циклус кој што нема излез. Затоа потребно е некојаш нешто се смени, па затоа постојат саботи, недели, излегување, викенди, попладне, затоа постојат другари, постои маж, постои жена, меѓутоа постојат другарки, постојат другари, затоа постојат свадби, родендени, да се излезе човек, да размени нешто, затоа постојат паузи, така, и човек треба и тоа да го негува, значи потребата од различност. Дали сега ќе направиме пауза? Може. Веќе спомнавме пауза, од режија ме информираат дека е време за пауза. Секое време си носи своји правила. Она што е модерно, треба да се сподели. Чест ми е да ја најавам новата апликација на Радио Слободна Македонија, која го опаметува вашиот паметен телефон. Слушајте Радио Слободна Македонија на интернет. Сиднете ја гратис апликацијата. Еве, по кратката пауза се враќаме повторно. Хајде сега да замислиме овие потреби што ги набројавме. Потребата се живе, потребата се сака и да се биде сакан, потребата се чувствува значен, потребата од различност и да ги сместиме како тоа да бидат 4 шпици од едно тркало. И тоа да го наречеме ние тркало на потребите. И тоа доколку сите шпици се равноправни, доколку се е во ред, доколку нема некој крах, тоа тркало може слободно да се движи и ние, значи, тие потреби да ги конзумираме нормално, убаво да се одвија животот како што треба. И тоа замислиме дека ние сме заглавиле во една од тие шпици. Еве кога го спомнавме егото. Замислиме ние да потребата да се биде значаен, да биде главна. Тоа значи заринкување на тркалото од потребите. Замислите еден точник на кој што една четвртина од шпиците му се искршени.
тоа тркало нема да се движи. Вие сте заринкале обичната потреба прераснала во борест. И тогаш нема напредок. Значи, вие не ни може да одите понатаму по франкинскиот напред, однот. Нема назад, не можете ни да одите понатаму, не се ни важни верувањата веќе. Вие сте се вкопале во една од потребите, само една од потребите. Нормално дека настанува застој во вашиот живот. Нема мрднување, нема развој, нема ни резултати. Вие веќе станувате препознатлив како таков, кој што има само таква потреба. Почнува да ви избегнуваат луѓето, или најмалку, ако сте на позиција, одредно време ќе се плашат, па... Меѓутоа, нема напредок. Тоа исто и за општество важи, не само за, и за организација, кој ќе се вкопа само во една од потребите, ќе заборави дека животот е на лепеза од действија, се вкопува во една од потребите и нема понатаму напредок. Тоа, како го дознаваме? Рефлексијата на нашите вредностни критериуми и ставови, кој, например, зборуваме понатаму за втората алка, верувањата. Во што веруваме ние? Во што веруваме? Многу е важно какви се нашите ставови по одредени прашања. Зашто нашите верувања понатаму диктираат како се однесуваме во обштеството. Например, каков е нашиот став кон абортусот? Демонстрации се организираат за тоа. Па едни се за слобода на жената да одлучи што ќе се случува со нешто што е во незината утроба, значи во незинато тело, кон тоа е личност внатре и абортусот би значил убиство. За дали е тоа личност, дали има душа, дали нема душа, тука се многу прашања. Меѓутоа е верување. Имате право да верувате и вака, имате право да верувате и онака. Ќе значи многу како ќе се однесувате понатаму во животот. Или служењето војска. Уште во моја време имаше луѓе што не сакаа да слушаат војска, да служат војска. Јас бев во војска. Се тоа се исто. Не сакам да земам оружје во рака, не знам, тоа е губење време и така натаму. Некој вели па чекајте, во војска се не е само војска, во војска се учи дисциплина, се учи одбрана за не дај Боже, ако биде нападната нашата земја, се запознаваат разни карактери, се запознаваат луѓе од тогаш многу пошироката татковина и така натаму. Значи има и за и против. Или потребата од образованието. Какво да биде образованието? Вакво да биде, такво да биде. Да биде обврзно, да не биде обврзно. До кога да биде обврзно, до кога? Дали му користело некому образованието, дали не му користело? Имате такви изјави. Некој ќе рече, јас ништо не учев, па еве, имам не знам колку. Каде стигнав? До кај стигнав, некој ќе рече има докторат, па нема работа. Значи, какво ви е убедувањето? Споредбени вредности на примањата. Правата на хомосексуалците. Гледате колку во последно време, па да, последните 30 години се посветува внимание на тоа. Дали е хомосексуалецот човек кој што е роден со таква предиспозиција, или е или хомосексуалноста се стекнува заради влијање на околината. Па едни велат дека хомосексуалноста е исто како да имате зелени очи, значи вие сте се родиле таков и нема што тука, и што сте вие крив, или други велат не, тоа е заради тоа што гледаме многу вакви филмови, многу такви филмови, или не знам, влијање големо на околината, и го сметаат за болест. Многу зависи од тоа како ќе се однесувате понатаму. Тоа се разни уверувања, политичките убедувања, некои сакаат социализам, некој сакаат капитализам, некој сакаат либерална демократија, некој сакаат има и нацизам што сакаат, не знам, шовинисти, политичките уредувања се исто така, убедувања се голем проблем, пречка или пак предност при развојот на вашиот живот. Полната или расната дискриминација, ви знаете, до скоро во Швајцарија не смеа жените да гласаат. На централна држава во Европа, толку развиена, некој смета дека жените не треба да гласаат, некој смета дека треба. Или расната дискриминација, се уште не е искоренета работа. Официјално да, меѓутоа неофицијално се уште постои во многу држави на светот. Религијата, особено денес, гледате. Дори во една религија, лесно да кажеме христијанство, во самото христијанство има толку гранки. Во самото ислам има толку гранки.
Има други религији што ние неги, малку се далеко од нас, па не ги спомнуваме, не знам, хинду религијата, анимизмот. Вашето убедување многу зависи од животот. Дали е нормално да ја сакам да имам 15 деца, ја сакам 5, ја сакам не знам. Религијата некојаш го одредува и односот према абортусот. Значи, вашите уверувања, гледате, на изглед ке решите тоа нема врска со мојата кариера и со мој менеджмент на мојот живот, меѓутоа, ите како има, видеќи, ако се заглавите во едно од овие, во вашите верувања, исто така не може понатаму да функционира системот. Односите во семејството, нема што жена да оди на работа, нема што жена да мисли. Старинско размислување, јас сум тој кој што и така, или обратно, аха, и жени нека идат на работа, или децата, во едно место кај што сум јас израснен, беше најнормално, дете од 5-6 години да оди на нива и да работи. Не ни помислувавме дека тоа злоупотреба на трудот на детето. Тоа било повеќе и така од занимање, отколку некаква злоупотреба, меѓутоа, во некои држави во Западна Европа е забрането воопшто дете да работи до 12 години. Имате меѓутоа многу компании, нарочно на истокот односно во Азија, кај што ангажираат деца поради што постигнуваат поевтини цени на производите, што тоа дете го плаќаат, не знам, 50 евра месечно, што е детски труд, не иде на школу. И слични убедувања. Музиката. Сте за рок или против рок? Можам да замислам како им било на родителите кога ние свиравме рок. Фала Богу што имавме една мала куќа на страна, па не беше дома. Меѓутоа, дали е класична музика само, дали е народна, дали е фолк, дали е турбо фолк, сакате опери, сакате да слушате само симфонии, сакате црковна музика, сакате хорска, сакате не хорска. Значи, сето тоа е исто е едно од верувањата кое што влијае на вашиот натамошен живот. За односите во семејството веќе зборувавме. Себе ценењето, односно да се цените себе си е многу важно. Многу важно верување. Да не се подчинувате на туѓи влијање, па ако е некој од, не знам, од Македонија, тој не може да биде врвен научник, или не може да биде врвен писател, или не може да биде врвен сликар, или врвен музичар, и вие, самото тоа дека сте се родиле во, не знам, мала држава, вие не смеете да напредувате во културниот надпревар, рековме минатиот пат, низ во светот, што не е точно. Не е точно. Отидете на некој симпозиум, на семинар, ке видите дека нашите експерти равноправно се носат и со странските експерти, понекош е проблем да се одсиде на тие симпозиуми. Значи, зависи од тоа колку се вложува во наука. Зборував за наука сега, тоа слично се однесува и за натревари во сликарство. А како повеќе да се цениме самите себе? Да се цениме самите себе, значи, нема како, тоа е во нас. Значи, ќе зборуваме за тоа малку понатаму. Тоа е во нас. Едноставно да сватите дека сите луѓе од родување се исти. И нема врска што вие сте се родиле во Скопје, па дали сте се родиле во Карпош или на Водно или во Керамидница. Ако сте на Водно, не е по гаранција дека вашиот мозок е сигурно подобар отколку на тој во Керамидница. Или дури на тој во некое село, не знам, на Шар планина или не знам каде. Само се подсетиме, голем дел од врвни умови се родени во село. Од Никола Тесла, па до не знам колку писатели, па колку уметници, па и државници, светски, политичари, иако тие побрзо се забораваат од овие во науката и во уметноста и писателите, така што, ако речете, не знам, Ајнштен, сега, нема да имате врска кој бил тогаш во Германија, канцелар или крал или не знам што, која се родил Ајнштен, меѓутоа Ајнштен го спомнувате се още. Така што, од тоа тргнуваме. Да не ви, да се цените себе си како човек, а не тоа дека ако вие потекнувате од некаде, имаме таква тема, ќе збориме, ако вие сте автоматски некој што помалку вреди. Тоа особено го чувствував, меѓутоа сега, вие, новата генерација, ви честитам, значи тоа е сега помалку. Гледам јас во странство, како нашите млади и умови, и сликари, и пејачи се докажуваат равноправно со сите останати. Точно е дека го немате тој позадината. Значи, ние не можеме да ви подржуваме толку колку што можат нив да ги подржуваат
нивните држави и средината од која што доаѓаат, меѓутоа ако постои талент, ако постои истрајност, упорност, нема граници што не може да се пребродат. Значи, да си се цените себе си, тоа не значи да се преценувате. Да се разберемо, ти има и такви. Секи се замислат дека се тие сега не знам што. И тие се едноставно најдобри, забегувате во друга страна. Што исто е исто така опасно. Зависи од одговорностите, рековме, во верувањата спаѓаат и одговорностите. Ако сте расчистиле со потребите, значи тие да бидат нормални, да се тркалаат, сите да бидат така, да не се вкопате во одредена потреба. Ако сте расчистиле со верувањата, значи да бидете свесни за тоа. Ние не можеме да кажеме што е правилно или што не е правилно, зашто тогаш би одредиле дека е правилно е католичанството во однос на ортодоксијата или протестанството. Никој не може тоа да го каже. Вие имате право да си видите тоа, тоа и тоа. Што, ама многу е важно да се знае, да си знаете што сте, да си ги знаете вашите верувања, вашите убедувања. Зашто резултатите ќе ви докажат дали имате право или не, во однос на резултатите што ќе постигнете. Ако си ги знаете потребите, си ги знаете верувањата, тие го диктираат вашиот модел на однесување. Како вие се однесувате во средината? И свели, потребите, верувањата и правилата се вообичаено веќе во нашиот тум, во нашето цело битие, иако ние не сме свесни за тоа. Тоа го кажа што на самиот почеток. Работата е да станеме свесни за тоа. Значи, кога сме свесни, многу по-добро, зашто ќе препознаваме ако нешто погрешим. Ако сме несвесни, тогаш несвесно се раководиме и не знаејќи го овој систем како да се движиме напред, ние закочуваме. Затоа е правиме една од емисиите, нели? Колку може да помогнеме да се освестиме ние. Така, амбасадоре, тука ќе направиме уште една кратка пауза, па се враќаме подоцна во студиото да го заокружиме овој разговор. Okay. Реклами. Во новиот број на Република ќе читате: Трговија со афери. Најголем губитник е Македонија. Тајни за власт. Што ветиле македончињата? Интервју. Јури Гончарук. Агресијата на Русија, не турка кон НАТО. Етничката наспроти кривичната одговорност. Каде се вкрстуваат нормите во пуч? Екстремист не се станува со раѓање. Нетолерантноста го засилува радикализмот. Земјоделците на удар. Поплавата ќе ги погоди и пазарите. До секојдневни нови информации следете не на republika.mk. Новиот број во продажба од 6 февруари. Радио Слободна Македонија. Ева по кратката пауза се враќаме назад, професоре, да го заокружиме ова наше денешно дружење. Имаме уште некои десетина минути до крајот. Да продолжиме, рековме, третиот елемент од тој систем се моделот на однесување. Ако тогаш, значи, ако е тоа така и така, ако се такви нашите потреби, ако се такви нашите верувања, ние ќе се однесуваме вака и вака. Потребите, верувањата и правилата се вообичаено, рековме, веќе во нашиот ум или во нас самите, ние не сме свесни за тоа, работата е да станеме свесни. Во моментот на однесувањето, нашите верувања и правила стануваат видливи и за околината. Тоа мораме да го имаме во предвид. Дека не се само тоа, некои верување потреби во нас самите, туку се видливи и за околината. Резултатот и повратната врска го прават моделот многу силен, значи моделот вели дека се ориентираме според резултатите. Се постава тука прашање дали некои работи можеа да се предвидат и да се превентираат, затоа што рековме дека нашите верувања, нашите потреби се видливи за околината. И се прашуваме често пати, дали, например, може да се спречи Хитлер, може да се спречи Сталин, може да се спречи некоја војна, бидејќи резултатите од тие верувања и тие потреби ги гледала и околината. Еве, дали може да се спаси Хитлер, да, односно да се превентира, да не постои.
Zašto se dozvoli da, iako to ako gledaš cel svet, cela Europa, zašto se dozvoli takov razvoj na nastaviti? Što bi možele da kažem? Pideći rekao mi, to je vidljivo iz okolina. Zašto ne se sprečio Hitler? Dobro, to je vidljivo za okolinata, međutom... Koga ja sme sami nije, i to nije toliko strašno, jedan čovjek nema da uspije ili ki uspije, međutom vodaš na cela moćna Germanija, Stalin vodač na moćna Rusija, sepak Hitler ne veše sprečen od osamijot razvoj. Zašto? Zato što i ta okolina si ima svoj model i verovanja na odnesuvanje. U toj moment mora da si prizna deka im konvenira. Ja sam bio prisutan na jedan govor na austrijski od predsjedatel, koga sam je odprizna, deka 98% od Austrijcite smetale deka je dobro to što go pravi Hitler. Normalno site nemale predstav za to što se pravi, osobeno ne pred početok na vojnata. Golem del toga gdje nemalo ni ove sredstva za informiranje, znači nemalo toliko protok na informaciji pa se zaključi, međutom nim je odgovaralo. Novi rabotni mjesta, dobivanje nona, značenje sve koji saka da bi da značen, kako čovjek, tako i državi da saka da bi da značenje, objedinovanje na germanski te državi, stanovaci, ovni. Znači, mora se priznati ka su analogija na ovaj Franklinov model na ličnost i Franklinov model na organizacija, neka i tije bile zalažani. I što se sluči? Na kraj doživeja krah, nesvjesni za to da ima pokrešni verovanja, i pogrešni verovanja i pogrešni potrebi. Zato propadna sistem. Zašto? Povratnata vrska pokaže deka toj sistem propadna. Bideći, potrebite ne beja vo sklad so realnosta. Znači, ako rezultatot na našito odnesuvanje je vo sklad so potrebite, vo red sistemot prodlživa. Ako rezultatite što se merljivi, ok, za njih lesno se zaključiva, a za neku rezultati mora da pomine mnogo vreme, kako ova što ga spomenuo sa Hitler, pa duri da nastane svjetske vojni, da se zaključi deka ne bilo dobro verovanje, isto za žal i so odgledovanje i vospitovanje naše desa. Da li smo ga vospitali pravilno ili ne, zaključujemo po 20-30 godina. Не знаете во моментот, меѓутоа се гледа по... Да, на крај ке се види по резултатите. Како вие сте го воспитувале детето? Се разбира дело е во него самиот. Ама јас секој швелам, 30% е она со што сме се родиле. 30% на нас влие околината. Меѓутоа, 30% е дали ние сакаме нешто да постигнеме или не. Значи, комбинација, тоа што сме и тоа што сакаме, секоја ше по-висока од тоа што е околината. Значи, ако човек сака да успе, вистина, може да успе. За да не се погреши, се враќаме пак на личноста, веќе идејата е повеќе на личен менеджмент. За да не се погреши, ние често пати треба да зборуваме за нашите чувства. Да ги разменуваме со нашата околина. Не да се затвориме во себе и да бидеме интровентри, па како ќе знаат тие да ни помогнат ако не знаат што е со нас? А може ли да ни ги искористат? Може да ги злоупотребат, точно. Ако, ама треба се внимава, значи се треба се внимава. Кому ќе ги кажете? Како ќе ги кажете? Не. Како да знаеме кому да ги кажем? Се чувствува тоа, а има и специализирани занимања на кои што тоа им се кажува. Значи постои психолог, постои психијатар. Иако нема поголеми психолози и психијатри од родителите, иако тие се, ако со нив се воспостави добар однос и добро разбирање, голем дел од проблемите ќе бидат разрешени уште во самиот раст. Како да го надминеме негативното однесување? Негативното однесување можеме да го надминеме само со промена на некоректните верувања. Значи, како што се развива системот, ние сваќаме, немаме резултати, мораме да ги промениме верувањата за да се подобри системот, за да имаме резултати. Мора да промениме делот потребите, да сватиме дека сме заглавиле, за да имаме резултати. Ако не ги промениме, живееме така наречено реактивно, неактивно. Значи, нешто се случува, а ние не ќеме да реагираме. По кои симптоми ќе го препознаеме тоа? Дали... Еве, да не чекаме некакви резултати во физичка смисла, големи плати, унапредување на работно место. Има симптоми кои што кажуваат дека нешто не е во ред со нашето однесување. Пријадување,
Pa fizički simptomi. Preработување. Имате врхолици, луѓе кои што не знаат да работат ништо друго освен да работат. И тоа е мана. Да се работи, да се работи, да се работи. Тоа е еден симптом дека нешто не е во ред со вашите верувања. Пушењето, кажавме, ќе се откажуваме секое утре или секој задутре или од нова година. Преспивање, се спие многу долго. Неконтролирано купување. Фала Богу, имам во моја околина. Се купува и што ви треба и што не ви треба, после се чудите и колку ташни имате, колку чевли имате, тоа некој може да си го дозволат, некој не, ама е симптом за нешто што не функционира. Оговарање, обожаваат луѓе да оговараат, малтретирање на децата и партнерот, тоа се веќе изразени тешки форми, врескање на децата, да не зборам за злоупотреба, претерано фалење, кажување масни вицеви, брзање, алкохол, дрогирање, сето се тоа симптоми кои што кажуваат дека нешто не е во ред. Имајќи, секој треба да имате исто во предвид дека вие не сте еден човек. Вие сте минимум 10 луѓе во вас. Вие сте сега водител, вие сте сопруга, вие сте партнер, вие сте мајка, вие сте менеджер, имате пријатели, може би нешто тренирате или сте тренер, или играте, или предавате, вие сте учител, вие сте сликар, вие сте музичар, ако имате... Значи, вие сте повеќе луѓе во себе, не сте еден човек. Така што треба да имате во предвид дека и сите тие потреби, исто така треба да се ускладат, за да бидете комплетен. Значи, да не заборавиме дека ние сме повеќе луѓе, не сме само едни. Што на вистина сакаме од себе? Што е тоа што работеше во мене во минатото? Секогаш треба да се прашуваме. Што е тоа што работеше? Значи, некогаш ми беше добро, сега не ми е добро. Дај да се присетам, што беше тоа што ми беше добро? Дали може би се занимавав тогаш со вистинската работа? Присетете се од време на време, што беше добро во минатото и вратете се на тоа. Да не ве мотивира само стравот, рековме, тоа е најниско ниво на мотивација. Да не ве мотивира само врската, рековме, да ве мотивира и љубов тако нештата. Сетете се што сте сакале со љубов да работите и избегнувајте го стресот ако е можно, иако малку е тешко тоа, затоа што тука има тие ѕидови, околината, влијание. Меѓутоа, стресот често пати и сами си го предизвикуваме, без разлика од овој временски стрес, дали ќе стигнеме ваму и колку треба да заврши таа или кога да почне емисијата и дали ќе дојдам на време. Поголем стрес е од тоа што е во нас самите, стравот од мислењето на околината, премногу наши материалистички барања. Можеме да се најдеме долгорочно во еден голем проблем доколку не сме свесни за тој стрес што сами си го предизвикуваме, што нема врска со околината, со времето и така натаму. Јас ви... Амбасадоре, тука некаде треба да завршуваме? Една водилка треба да имате предвид, бидејќи немало порано учители за тај менеджмент или за личен менеджмент, луѓе читале Библија или некои учители кои што често пати не запишувале, има стократ не запишал ништо во својот живот, па сепак се уште го спомнуваме, Платон, благодарејќи на Платон. Сепак, едно општо правило, колку давате повеќе, толку примате повеќе и толку ќе имате повеќе. Колку да мислите дека не е точно, точно е. Јас сум го искусил, ќе го искусат и тие што ќе имаат доблест да почнат со него. Учете од другите и учете ги другите. Учењето е трансферна енергија, не е само примање на или солење на памет. Учителот учи повеќе од студентите од колку тие од него. Давајте и ќе ви биде дадено. Подарок над подароците е вашиот знатешен мир, спомнавме во минатата емисија. Ќе видите како тоа се отстранува, дека тоа се постигнува, да ве посетам само на еден стих од Библијата, давајте и ќе ви биде дадено. Како што мерите, така ќе ви биде мерено. Врв на учењето за личен менеджмент. Тука е крајот на денешната емисија. Повторна средба закажуваме точно за една недела, следниот вторник во 14 часот.
Трговско радио дифузно друштво Радио Слободна Македонија. Водител Елена Шишковска. Автор на емисијата амбасадор Ѓорги Филипов. Датум на емитување 10. февруари 2015 година. Продукција Радио Слободна Македонија. Секој човек сака да стане високо ефективен, обштествено признаен, материјално сигурен и внатрешно смирен. Емисијата Црно-белово боја и Ѓорги Филипов предлагаат како.